Другарче, нас порано идоли ни беа разни поп-рок музичари, музичарки, театарски, филмски актери, актерки, писатели, писателки и така натаму и така натаму. Односно луѓе кои творат и создаваат нешто. За разлика од тогаш, на денешнава млада популација идоли им се разни цуци и батковци од Инстаграм и слични социјални мрежи, кои ниту создаваат, ниту творат, туку по цел ден се селфираат, односно сликаат или снимаат. И потоа ни раскажуваат колку убаво си поминале у тој и тој ресторан или на таа и таа плажа. Здраво, српски! Бев само да ви се пофалам со дечко ми на вечера. Замислете, плати само 10.000 денари, а следна недела идеме во Куба. Да. А вие седете си во ова смрдливово Скопјенце. Морам да признаам дека овие цуци солидно заработуваат, бидејќи се следени од стотици илјади воајери. Ете така. А ти, Ѓуро, прави се паметен и зевзечи за плата. Чао, српски!